Определбата епистоларна проза за книгата „Проникнување“ на владиката Давид Нинов и на синоличка Трпкова упатува на фактот дека не станува збор за класичен роман со вовед, заплет и заклучок. Мојот впечаток е следниов. Ја читам книгата и влегувам во сонцеозарен изложбен салон, во кој секоја слика писмо изискува посебно созерцание од страна на будното око на читателот. Сите писма пак, изложени заедно, покажуваат дека постои длабок асоцијативен разговор помеѓу поетските слики. Страниците се отвораат и светот, кој порано бил одвоен од нас, станува реалност. Нишката што ги спојува писмата е составувањето на претстава за смислата на човековиот живот, покрај останатото, првенствено преку прослава на уметноста и на монашкиот начин на постоење. Ќе го парафразирам Тарковски. Патот по кој владиката Давид и синоличка го наведуваат читателот деловите да ги склопува во целина и со размислување да досегне повеќе од напишаното, тоа е единствениот пат кој што го изедначува читателот со уметникот во процесот на поимање на книгата. Само таквиот однос е достоен на уметноста. И токму тоа ја прави книгата „Проникнување“ исклучителна прослава на убавината, карактеристичен изданок на современата македонска проза.